Списанието „Македонка“ било орган на Антифашистичкиот фронт на жените во Македонија, АФЖ, и излегувало во периодот од ноември 1944 до јануари 1952 година. Неговиот фокус бил родовата, политичката, културно-просветната, социјалната и здравствената еманципација на жените во Македонија. Списанието е пример за преплетување на жените од разни етно-религиски заедници во Македонија, но и на жените и женските движења од поранешна Југославија. Печатењето на првиот број на „Македонка“ се одвивало макотрпно во неколку фази од октомври до ноември 1944 година, бидејќи печатарската опрема и материјал се движеле заедно со партизанските единици на главниот штаб. Печатењето почнало во Горно Врановци, Велешко, па преку Прилеп стигнало до Битола, каде што на 7 ноември 1944 година бил објавен првиот број на списанието. Бројот имал 24 страници и тираж од 1000 примероци, а потоа списанието почнало да излегува еднаш месечно. Уредничка на првиот број била истакнатата партизанка, активистка и политичарка Веселинка Малинска. Таа останала уредничка сѐ до есента 1947 година. Потоа, во развојот на списанието како главни уреднички се јавуваат и Вера Николова, Благојка Демниева и Лилјана Манева Савелиќ. Во првите неколку месеци од излегувањето, сѐ до крајот на војната во мај 1945, „Македонка“ апелира и ги мобилизира жените во Македонија за давање придонес кон ЈНА и кон целосното ослободување на Југославија. По директиви на Комунистичката партија на Југославија и на Македонија, во „Македонка“ се пишува за родовите прашања и процеси, главно поврзани со еманципацијата на жените во општеството од сите етно-религиски заедници. Во неколку броеви на „Македонка“ во текот на 1946 година се објавени и текстови на турски и албански јазик, со цел дополнително да допрат и да ги вклучат жените од тие заедници. На страна од тоа, списанието ја истакнувало улогата на жените во изградбата на државата и нејзиниот општествен, политички и економски поредок. „Македонка“ и сродните списанија на АФЖ во другите републики на Југославија неретко реферирале едни кон други, а освен тоа, текстови од авторки, активистки и функционерки од другите републики повремено се објавувале во „Македонка“. Во декември 1952 година излегува последниот, 83-ти број на „Македонка“, а есента 1953 година Антифашистичкиот фронт на жените на Југославија е укинат и претворен во Сојуз на женските друштва. Истата година, доскорешната „Македонка“ се преименува во „Просветена жена“, пошто постепено го губи силниот еманципаторски потенцијал и повикот за акција. Во 1990-тите дошло и до ретроградни процеси во однос на еманципацијата на жените и согледбите на државните елити кон положбата на жените воопшто. Политиките на сеќавање во голема мерка заборавиле на родовиот аспект, односно на историјата на жените во Македонија. Во 2022 година се спроведува истражување, дигитализација и промоција на списанието „Македонка“ од страна на Центарот за истражување на национализмот и културата.